повеќе, има повеќе фактори од кои што зависи. Првиот факт е колку е проектот добар, колку е целисходен и колку им значи на двете страни помеѓу границата. Сакам да истакнам тука, ве благодарам што ме подсетивте, тоа е дека општина Новаци е еклататен пример на мала мобилна општина со мал број на вработени, но многу силни тимови за правење на проекти. Како што каже градоначалникот претходно, има добиено нешто повеќе од 800.000 евра, што е една голема сума за мала општина. Значи, сите проекти во наша страна се во ред, се издржани, но најголем проблем се наоѓа во наоѓањето на партнери од грчката страна, затоа што на Република Грција низините организации кои што се таму на таа територија, процедурите и папирологијата за правење на проектот поголема сума или помала сума им е ист, а тие имаат многу повеќе фондови бидејќи членка на Европската унија, но тоа не значи ништо, ние мора да продолжиме, тоа е наш интерес пред се. Како локална самоуправа ќе организираме 4 инфосредби, две на територијата на Република Македонија, две на територијата на Грција, каде што организациите од Република Македонија и од Грција ќе имаат прилика да разменат искуства и да склопат нови партнерства, така да убеден сум дека ќе има многу поголема реализација на едниот 5-годишен период. Ова се тематските приоритети за овој повик, слични се за сите повици со Европската комисија. Значи, најчесто се за патната инфраструктура, за екологијата и климатските промени. Понатаму имаме многу проекти направено, например, во источниот дел на Република Македонија, како регулација на речни корита, што е многу важно, бидејќи имавме, нели, посебно века во општина Новаци, знаеме што се случува со природата. Ќе имаме и сега тематски приоритет за речни корита, за чистење на канали, така да има теми, сеопфатни се темите, културата, наследството, туризмот. Секогаш е внимавано да се вклучат што е можно поголем број на организации во изработка и да имаат бенефит од овие средства кои што се во форма на грантови, сакам да кажам, тоа се неповратни средства, не се кредити, каде што 85% од средствата ги обезбедува Европската унија, а другите 15% се кофинансирани од македонска и од грчка страна. Како локална самоуправа, како министерство, ние сме координатор на ИПА-2 програмата, ги имаме тие средства обезбедено и еве сега анимираме што е можно повеќе организации да учествуваат на овој јавен повик.